По реакциите кои веќе подолг временски период ги слушаме и гледаме во врска со изградбата на малата хидроцентрала на Мала река се огласи од Државниот инспекторат за животна средина. Во изминатите денови на УВИД се јавели од Државниот инспекторат за животна средина во врска со изградбата на малата хидроцентрала на Мала река. Во моментот на надзорот на самата локација не се одвивале градежни активности, но предходните неколку дена имало механизација која работела и која имала за цел да направи пристапен земен пат на левата страна од Мала река, во должина од околу 100 метри. Бил повикан и управителот на правниот субјект со целокупната документација да се јави на состанок во седиштето на Државниот инспекторат за животна средина. По направениот увид во документацијата ќе следат информации за соодветна инспекцијска постапка. Минатата недела беа започнати градежни активности на малата хидроцентрала на Мала река, но се реакција излегоа од неколку здруженија. 60-тото издание на ДАФ фестивалот започнува на 22 мај со театарско-музичкиот перформанс «Театарот е жив». Ке настапат како домашни, така и странски изведувачи. Влезниците се пуштени во продажба во инфоцентарот на ДАФ, кој се наоѓа во паркот во Кочани. Почетокот го означија председателката на управниот одбор Кристина Танасова-Арсова, но подетално за фестивалот зборуваше Игор Джамбазов, кој има улогата на селектор на овогодинешното издание. Овој фестивал е навистина еден голем белег за нашата општина. Почитуване од сите структури на нашето општество и се надевам дека оваа година на нашата театарска публика ќе овозможиме да уживаат во театарските представи кои што ги направи нашиот селектор. Оваа година имаме три члена жири, тоа се Анкица Бенинова, Жарко Спасовски и Сотир Трајков, додека Миле Вратеовски е нашиот водител на разговорите после представите, а нашиот селектор оваа година е господинот Игор Джамбазов. Морам да ви признам дека изгледав театарски представи повеќе од последните 10 години заедно што сум гледал театарски представи. Затоа што јас сум еден од оние скептици што сметаше до пред некој време дека театарот е умрен за секогаш. Значи, останува овој институционален театар кој добива пари од Министерството, се прават некакви представи кои никој не ги гледа или ги гледа само по некој. И мислев дека театарот е умрен. Но кога ги видов овие неколку представи кои ги одбрав за ова 60 годишно издание на овој фестивал, сватив дека театарот е жив и тоа многу. И затоа решив мотото на овој роденденски фестивал да биде театарот е жив. 60 години треба да бидете горди. Еве, цело утро се размислувам што трае повеќе од 60 години во Македонија културен настан и да ви кажам ми текна само на Охридско лето и на Златно славеќе. Толку ми текна. Значи имате нешто што трае 60 години, треба да бидете горди на него. Како што посочија, гости има од Србија, Хрватска и Турција. Вкупно ќе настапат 12 домашни и странски изведувачи, од кои 10 се во надпреварувачкиот дел, а останатите во ревиалниот дел. Главни покровители на настанот се Министерството за култура, ЕУ за ТЕБЕ, Обштината Кочани, како и обществено одговорните компании. Овој фестивал ќе трае се до 28 мај, кога ќе бидат доделени наградите и свој концерт ќе одржи Јордан Манов. Фестивалот има за цел да придонесе нешто ново во културните настани во општината, но и како што истакнаа, ги повикаа сите кои можат да присуствуваат овие денови, бидејќи Кочани ќе биде центарот на случувањата. Со свечена смотра и доделување на наградите на добрите поединци од Територијалната противпожарна единица и од Доброволното противпожарно друштво од Кочани, беше одбележан 20 мај, денот на пожарникарите. Признанијата на најдобрите им ги врачи градоначалникот Љупчо Папазов. При тоа, награди добија Владко Јефтимов од Територијалната противпожарна единица и волонтерот Мирче Павлов од Доброволното противпожарно друштво. При тоа, градоначалникот Папазов на припадниците на двете единици им посака успешна работа и што помал број интервенции во наредниот период. Признанието и наградата што ја добив денес ми представува чест и задоволство во областта на нашата работа. Таа награда ми значи толку повеќе што оваа година ми е јубилејна, односно 30 години во противпожарната единица. И за прв пат добивам награда од ваков тип. Голема благодарност до колегите, до сите, до целиот тим на Територијалната противпожарна единица, што ми укажа таа доверба
и се надевам дека и во иднина ќе ја тераме работата како што го теравме до сега. Ова признание за мене е пред се огромна чест и задоволство што го добив и голем поттик и понатаму да продолжиме да работиме. Верувам дека не само за мене, туку и за сите останати членови на доброволното противпожарно друштво да го даваме и натаму својот максимум, да бидеме од корист за граѓаните и да помагаме во сите ситуации. Територијалната противпожарна единица заедно со доброволното противпожарно друштво имале сличен број интервенции како и во претходниот едногодишен период. Волонтерите пожарникари го представија и новото возило што ќе го користат за интервенции на терен. Интервенции за 2022 година имаме 280 интервенции со зафатена површина од 161,9 хектари. Значи, согласно законот за пожарникарство на територијалната противпожарна единица во градот Кочани ги покрива и општините Зрновци и Чишиново и Облешево. Вкупно интервенции само во општина Кочани броиме 209 интервенции. Од 1.1.2023 година до 20 мај, значи вкупно бележиме 86 интервенции и една интервенција која беше испомош во градот Виница на запален објект. Доброволното противпожарно друштво по повод 20 мај успеа да обезбеди уште едно возило за технички интервенции. Тоа е патничко моторно возило кое ќе превезува 9 луѓе и простор за оној простор за опрема за технички интервенции кои ќе се користи во случаи на поплави или други елементарни непогоди. По планот и програма за 2023 година ни преостанува да обезбедиме уште едно теренско навално возило, пикап, кој ќе биде исто така од голема помош како за ДПД Кочани, така и за територијалната противпожарна единица. Во рамки на одбележувањето на денот на пожарникарите и волонтерите од доброволното противпожарно друштво му доделија признание на својот колега Павлов. Потоа, припадниците од двете единици со своите возила изведоа дефиле по улиците во Кочани. Како сите генерации, така и динамичната генерација 2019-2023 матуранти го завршија своето 4-годишно образование. Во гимназијата завршија вкупно 140 матуранти, распоредени во две струки – економска, правна и трговска струка и гимназиско образование. И според матурантите, но и според директорот и професорскиот кадар, успешно се завршени овие 4 години. 2 години онлайн настава, 2 години физичко присуство. Значи, овие 4 години помина многу успешно за учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, но во почетокот знаеме сите поради нели пандемијата на корона имаше можности да нашите ученици се запознат и со нов начин на учење. Тоа беше онлайн учењето, учењето од дома, тие беа 2 години, но останатите 2 години беа поминати овде во ученичките клупи каде што се покажа успешен солиден резултат. За прв пат своите ученици професорката Дивна Лазарова ги видела во трета година. Како што истакна за Канал 8, тажна за разделбата, но вели дека оваа генерација ќе произлезат успешни идни граѓани на ово општество. За време на пандемијата успешно ја поминале онлайн наставата, благодарение за успешното залагање на директорот, но и на учениците. Оваа генерација ја оценувам една од најмачните, најтешките генерации, бидејќи се во времето на короната, бидејќи од прва година отидоа онлайн настава, се вратија дури во трета година. Јас сум и класна, ги видов дури во трета година. Првата слика ни беше во трета година за 8 март ми честита, првата заедничка слика со нив. Мислам дека и една од најтешките генерации која што нели ја издржа короната и најголемо влијание имаше врз младите. Завршивме економски. И овие 4 години мислам дека поминаа супер и дека уште еднаш не се повтарат. Екстра беше интересно, зава имаше се, а натаму не планирам додам ништо и тоа. Професорите беа екстра. Учењето помина одлично, професорите беа супер, понатаму размислувам исто на факултет. Матурантите својата незаборавна вечер во животот ја прославија во ресторанот Амор до раните утренски часови. Возбудата се чувствуваше како и кај матурантите, но и кај кадровскиот тим при со Лјупчо Сантов.
Одлични резултати постигнаа над преварувачите од Кочани кои учествуваа на 11-тата спортска манифестација Прв до врв, што во неделата се одржа на планината Водно кај Скопје. Кочанецот Златко Николов го освоил третото место во категоријата планинско трчење и се закити со бронзен медал. Патеката во должина од 4 км и 200 метри со висинска разлика од 800 метри тој ја истрачал за 37 минути и 32 секунди. При тоа, просечната брзина на движење на искачувањето му била околу 7 км на час. Посебно значење за успехот на Николов има тоа што во конкуренција биле над 1700 надпреварувачи од целата држава. По пријатно и сончево време, Николов успеал да се најде во групата на најбрзите и за само нешто помалку од 2 секунди не успеал да биде второпласиран, додека зад првопласираниот заостанал 5 секунди. Успех на манифестацијата Прв до врв постигна и ветеранот Никола Серафимов од Кочани. Во категоријата надпреварувачи над 60 годишна возраст, тој го освои второто место. При тоа патеката ја поминал за околу 58 минути.